Radiovizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. Kontaktira me pršuva, mi smo bili na poseta. I po kakva kondicija? Pa da vi kažem, kako koga sme sedele vo kancelarija, ko bivme na poseta со сопругот, исто како во канцеларија, само што беше поинако облечен, инако. Тоа е велија. Има 11 години, како беше. Има уште доста. 13, ако... да, додека е Груевски. Тој ќе биде додека е Груевски. Радиовизија ви го представува Ноќен Експрес на канал 77.